Добре дојдовте во најновото издание на емисијата Улица Македонија. До сега ме гледавте во утринска емисија и ви велев добро утро, но од сега натаму, како нова водителка на оваа емисија, ќе ме слушате како ви велам добар ден и добро дојдовте. Ова е мала шега сепак, јас сум само гостинка во оваа емисија, а ваша домакинка и понатаму останува мојата драга пријателка и прекрасната Бојана Скендеровски. Мене ми е навистина задоволство што ќе бидам денеска нејзина гостинка и што ќе уживаме во наредниот еден час. А колку е убаво вака кога имаш толку. Мигенче, добре дојде на улица Македонија. Многу ми е драго кога имам вака зборласта гостинка, особено кога е водителка, па ми завршува пола од мојата работа, замислете. Ова беше мала досетка за гледачите на улица Македонија. Да биде интересно. Така, да биде интересно. Иако тие се навикнати секој утро да им го разобауваш, твојот убав позитивен лик да се појавува и да ги разработуваш дневните теми што сите нас не засегаат. Но секако, во последно време те гледаме на најразлични места. Те видовме и на модната писта. Да. Те гледаме нели во сите можни изданија што се медиумски и многу ми е драго што ќе бидеш и тука. Јас ти благодарам пред се што се сети да ме поканиш. Навистина ми е драго затоа што твојата емисија колку што можам почесто ја гледам, навистина ми се допаѓа, еден малку поразличен формат од оние емисии на кои што сме научени тука да ги гледаме кај нас и знам дека ќе ми биде пријатно во твое друштво. Ајде да се упатиме таму каде што е нашето место. Иако не твојата кариера е многу богата, но не си многу возрасна, мислам дека имаме многу теми за разговор. Сигурна сум. Ајде повели. Ти благодарам. Гостинка денеска. Е, во ова издание на улица Македонија, специјално и заради тоа што си ни ти гостинка, решивме да направиме мала промена на музички план. Денеска гости на улица Македонија ни се Реплей бенд Никола и Столе во проширена форма. Како сте, момци? Одлично, ви кажам. Супер атмосфера ја покрива се. Баш ни е драго што сте тука. Мислам дека начинот на вашето музицирање е уникатен. Ве следам, иако сте ново дуо релативно. И многу ми се допаѓа тоа што го свирите. Знам дека настапувате навечер, имате време за се буквално. Сега не знам што правите друго, приватно, учителе, факултет, ова, она. Да, учиме, ами се трудиме. Амбициозни сме за да работиме. Така да мислам, имаме голема надеж и вера во нас за да успееме. Така е, така и треба да биде. Ајде да уживаме заедно и со вас и во разговорот со Милена, но подоцна малце повеќе внимание ќе ви посветиме. Миленче, проблем ли е да се работи во раните утрински часови, а сепак да бидеш нели насмеан, весело расположен, полн со информации? Види вака, значи секој различно. Јас сум утрински човек, ако Браво. Нели се прави таква некаква класификација на луѓето. Има некој што многу попродуктивен и покреативен е во вечерните часови, тоа е со само во ред, значи тоа е природата на човекот. Јас не сум таква, мене после 10 часот ми се спие, мозокот не ми функционира, така што рано наутро е оној дел кога можам најмногу да дадам на професионално поле. Така што веќе 8 година сум тука. Тоа се многу години за некој ќе ми каже леле како можеш толку години да стануваш толку рано. За една две години јас би се откажал. Истото им го кажувам и нив дека се е навика и е до одговорноста на човекот. Така што мене сега за сега не ми представува проблем што не значи дека можеби не знам за некоја година ќе ми биде. Така е, дали би сменила нешто во смисла на тоа дали би работела некаков друг формат на емисија? Иако претпоставувам дека она што сега до сега го работиш вака е добро и тоа си ти, но си размислувала некојаш да работиш некаков друг концепт, нешто друго? Би се нашла во нешто друго? Па би се нашла во нешто што е забавно, поврзано со музика и со култура. Политика вас значи не те интересира? Не, политика не ми интересира. Можеш и сама да видиш во утринската емисија. Имаме повеќе теми. За оние политички дел си е задолжен Роберт. Јас сум за оние други теми обштествени, не знам, поврзани образование, здравство и така натаму. Значи надвор од политика.
Инаку, дел сум од уште една емисија, значи сега имаме мала промена, две недели во месецот сум во Најдобрите совети. Тоа е една емисија што оди малку подоцна, предпладне, и ги опфаќа темите од животни приказни, позитивни, негативни, совети од нутриционисти и така натаму, така што и тука одлично се наоѓам, па тие недели малку повеќе поспивам, компензирам со овие недели кога станувам по 5 часот и 30 минути. Така што можам да се најдам, мислам, во речи си се, освен во политика, не дека може нема да се најдам, не сакам едноставно да се вмешувам во политиката заради ситуацијата каква што е кај нас. И да. Сега ми и е добро. Треба. Да. Супер ти е тоа што си го отираш. Значи, можам да склопам на крајот како едно резиме, дека ти буквално имаш познавање од сите области, затоа што концептот на емисијата ти е таква, буквално од се се разбираш. Па речи си од се, да. Значи, познавања скромни, да. Не можам да тврдам за нешто кога има нели надлежни луѓе, институции што многу повеќе може да кажат за тоа, сепак не сакам ниту да сгрешам, ниту да излажам, но еве од кога ги имаме најдобрите совети, не дај Боже ако те боли грло или не знам што, можам да ти помогнам, ти кажам кој чај ќе ти помогне. Добро, Миленче, ќе се јавам кај тебе ако случајно да. Имам таков проблем. Ајде да се вратиме малку на почетоците твои. Како стана свесна дека сакаш да бидеш телевизиски човек, да бидеш водител? Не знам, сега не се сеќавам дали имаше некоја посебна, не знам, аудиција или, или случајно влета во целата приказна, или пак имаш од секогаш желба да станеш тоа што си? Да, ја завршив факултет за новинарство. Добро, значи, новинар сум по професија, така што си бев определена дека ќе бидам во новинарските води. Дека ќе имам контакт со камера, со микрофон, или ако сум во телевизија, не знаев тогаш дали ќе работам во радио или некаде во весник, но уште од мала речи си знаев дека тоа сакам да го работам. Како водителка не знаев дека ќе бидам, искрено, затоа што само што завршив со факултет на моја 21-22 години, отидов во Канал 5, значи сосема случајно, си реков ќе ја пробам среќата, ако не тука ќе одам поред во сите телевизии, да стажирам. Значи, во информативна редакција, како новинар баш, да си го испечам за наетот. Бев неколку месеци, 3-4 месеци, по настани, не знам, образование, култура, нешто такви настани покривав. И ми дојде понуда од тогашното раководство на Канал 5 да бидам водителка заедно со Роберт. Тогаш некако беше како малку да го заменам, додека тој оди на одмор. Буквално бе фрлена во оган, без никаква подготовка, може би тоа беше и добро. Како да го испечам така за најатот, многу стресно. Ага. Секој ден си одев дома со плачење. Ама не сакав да се откажам затоа што многу ми се допадна и некако уште првата недела ја почувствував таа магија и поврзаност со камерата. И тогаш сватив дека всушност тоа сум сакала да бидам, а не сум била свесна. Се врати Роберт, беа задоволни од мене, решивме да останеме заедно како водителски пари, ете веќе 8 години. Да, и така приказата продолжува понатаму. Добро, интересна е оној интеракцијскиот дел со гледачите. Има некогаш пријатни, некогаш помалку пријатни моменти. Имате, нели, секогаш има по порталиве за некој момент од некој гледач. Тоа е техника како да се справуваш во такви моменти со малку понепријатни гледачи, или што размислуваш во тој момент? Секогаш сум се прашувала затоа што не сум имала прилика или да работам такво нешто, так. Но знам дека може да биде многу рискантно. Па може да биде затоа што е емисија во живо и морам многу да внимаваш. Значи, не знам, еден погрешен збор да употребиш, готово, значи толку треба кај нашиот народ да те стави на тапет и да те озборува. Да. Иако кај нас секој е чудо за 3 дена, нели? Добро, да, да. Но јасно. Никогаш не сум сакала и сега за сега не сум дозволила да се случи нешто многу страшно. Негативни јавувања и коментари имало, имало и позитивни, многу повеќе за среќа. Како се справувам? Знаеш како тоа е, само доверба стекнуваш и само контрола. Значи, на почетокот сум бев, се сеќавам, дека бев многу исплашена, што и како да кажам, па да не погрешам како ќе ме сватат. Сега, да не можам да кажам од едно уво влегува, од друго излегува, човек, да, така. Сепак сум човек, може да ме погодат некои работи, но
не знам како да кажам, многу поинако ги сваќам работите, не си ги ставам толку на срце. Се велам тој што и да каже, мене ме гледа како Милена водителката. Јас не сум тоа зад камерите, јас сум сосема поинаква личност која што си има и друг живот и така натаму. Иако не глумам нешто многу, таква сум природно отворена како и сега што сум со тебе, но некако се ги разграничив работите. Што се кажало во емисија се кажало со водителката Милена, надвор од емисија јас сум Милена Антовска, да. Се уште си Антовска, сега за сега. Сум, да. Беше актуелно едно време дуето за просување и да. Предпоставувам дека тој тип на публицирање на твојот приватен живот веќе си ти е нормален. Се разбира, може би на твојот партнер не. Како се справуваш со тој дел од твојот професионален живот? Затоа што нели правевме муавет и пред почетокот на емисијата дека ти си тебе лице и тоа со себе носи многу обврски, многу нешта кои што не се баш како секој нормален вработен во администрација. Така е, да. Како ги балансираш ти работи на приватен план? Јас и ти знаеме, и оние кои што имаат нели јавни професии, не е лесно. Јас до моментот кога решив нели да се верам и нели за некој месец ќе стапам во брак, никогаш не сум сакала премногу да откривам за мојот приватен живот. Така. Од причина што не дека имам некакви предрасуди и дека се плашам што и како ќе кажат. Едноставно не сум сметала дека треба буквално за се сите да знаат. Така. Нема зошто. Значи кога ќе биде нешто посериозно, да, ја знам дека сум омилен лик на дел од гледачите што следат Утринска и тие сакаат да знаат што ми се случува и голем дел од нив се радуваат. И јас баш затоа сакам да го споделам тоа со нив, ама сум сметала дека не секогаш е добро затоа што има и лоши луѓе кои што ти посакуваат лоши работи. Да, за жал тоа е така, но... Јас сум сакала сама да си се покријам, знаеш, или сам ќе си помогнеш, или сам ќе си одмогнеш. Никој не може ништо да ти направи. Се што си правиш, сам си правиш. Да, но често пати, нели, еве, 21-от век, знаеме кој е моките на медиумите, живееме во време на старлети, кога се прави, значи има познати фаци кои што не знаеме што работат, таму они се познати. Да, ги пишуваат постојано и ги зборуваат. Да. А и често пати, например, еве, ти си новинар, но сигурно си и од другата страна, како тебе лик новинарите, контактираат со тебе. Да. Често пати знаја да кажат, а па да, ти си јавна личност, ти мора да сватиш дека твојот приватен живот не е само твој. Сепак Македонија е мала и затоа може би понекогаш е многу тешко да го скриеш својот приватен живот, да го чуваш некако за себе и да ги заштитиш тие што, нели... Се со тебе. Се со тебе, не мора баш тие да го трпа тоа, нели? Види, знаеш како ќе се поставиш и ти со твоите колеги? Јас за среќа ќе се ги поздравам сега сите мои колеги од сите медиуми, имам одличен контакт со нив. Така ги поздравувам и јас. Да, на вистина не сум имала проблем со никого. Многу пати, да не речам секогаш, се случува кога ќе дознаат ете нешто за мене да ми се јава, да ме праша дали е во ред да се објави, што многу го почитувам. Ако во моментот сметам дека треба, ќе дозволам, ако не, не, никогаш не се одало против моја воја, освен од еден човек што не сакам да го споменувам сега, нема потреба и не заслужил да се споменува неговото име, но тој не бил таков само со мене, туку постојано за сите пишувал и вистини, невистини, неубави работи се за да се чита неговиот портал, а сепак не се читал. Така да, да. Знаете, знаете, на секој си наоѓа некој начин да се стекне публицитет и со лаги и со измами. Така, никогаш не се бираат ни средства. Да, така да јас сум се тргнала од такви работи, си ги држам оние луѓе кои што позитивно ми влијат и со кои што можам и понатаму нормално да работам и функционирам и верувам дека така ќе остане понатаму. Мислам дека тоа супер го менаџираш и некако ти од рака и се гледа дека си родена за оваа професија. Ајде сега тука правиме мала музичка пауза. Може, супер. Ripley и Бенд се нестрпливи да ни отсвират нешто. Да. Слушаме некоја македонска преработка, ние ве прашувам момци што е тоа, ќе уживаме секако во што и да е. Може. Ајде. Живеле минути. Но на виду, но на
navidom s trećina, po navika si vela pa. Izvini, to ne sam ja, se vidom sebe si, no navidu, no navidu me spričina, po navika si vela pa. Izvini, to ne sam ja, a može bi sam lud, zbruvaj ti sami još sa sebe, a može bi sam lud, to ne sam ja, to ne sam, to ne sam ja. Та сум јас без тебе, тоа не сум јас. Та сум јас без тебе, тоа не сум јас. Та сум јас во себе, заробен, заробен во себе. Себе си, но навиду, но навиду ме стричина, по навика си вела пак. Извини, тоа не сум јас, се видов себе си, но навиду, но навиду ме стричина, по навика си вела пак. Извини, тоа не сум јас, а може би сум лук. Зборувај ти сами јас со себе, а може би сум лук. Тоа не сум јас, тоа не сум, тоа не сум јас. Та сум јас без тебе, тоа не сум јас. Та сум јас во себе, и тоа не сум јас. Та сум јас без тебе, заробен, заробен во себе. Браво, Муц. Браво, одлична браво, супер. Супер. Е, ја гледаме туку таа слика дека постои колегијалност. Да. Да, и дека се дружите приватно, не е глума, не е ова слика не. За на Facebook. Не, да, тука сум сликана со Марија Саздева, мојата директорка. Тука е Анета од МТВ и Билјана Дебарлијова, исто мојата колешка од Канал 5. Тука сме во Бигорски. Не знам точно кога беше. Мислам дека негде пред есента минатата година имаше и други колешки, но нова фотографија не се. Бевме така сите собрани, колешки, новинарки, водителки, заминавме еден ден во Бигорски. Потоа бевме и на отварањето таму на куќа на мијаците, така еден убав ден. Се дружиме, навистина. Имам неколку колешки со кои што си се дружам и приватно и навистина многу ми е драго што е така, што викаш не е баш само за пред камери. Така е, така е. Дефинитивно постои тоа некој пријателство и таа колегијалност и веројатно делење на совети. Да. Значи, нема толкава голема суета, секогаш сме замислувале, нели? Народот замислува дека јавните личности меѓу себе не се сакаат, не се дружат и така натаму. Да. Е, сега Милинче, затоа што ја стана водителка, сега ти уште само треба да почеш да пееш. Не ми е проблем, ќе почнам ако треба. Немаш време, многу рано стануваш. Да, многу рано станувам, а навечер ако треба да пеам, не може тука двете професии некако не може. Не може да ги споиш. Добро, никогаш не се знае. Да, да. Сето тоа е забава, ентертеймент. Така. Те видовме скоро на модните писти беше навистина многу запазено од страна на медиумите и мене ми се допаѓа кога гледаме јавни личности во различни не професии, но облици на појавување. Така. Изгледаше прекрасно, дури се сеќавам на насловната на вест беше вау, колку е згодна. Би се нашла некогаш во тие води, на пример ако не станеше новинарка, дали би се пробала во модата? Добро, имаш предиспозиција. Не знам, да, баш и заради тоа често знаат некои луѓе да ми скоментираат. Сум имала некои понуди порано, сега ти кажам, може пред 10 и повеќе години. Не знам зошто. Не ми било предизвик никогаш да станам. Инаку ми е интересно, не ми е прв пат да се појавам. Сум се појавувала и порано кај една моја другарка на Реви. Ова беше едно многу убаво искуство за мене, баш го кажав тој во интервјуто за Вест. Ем што пробувам венчаница. Да, сега се спремаш, ти дојде онака. Се спремам, баш ми беше генерална проба. Искуството беше навистина одлично. Bridal Fashion Night беше тоа. Знам дека имаат обичај
секоја година по една јавна личност да ми отвори ревијата, оваа година решија да бидам јас и верувај беше случајно. Се уште не знаја дека јас ќе се мажам, претходно веќе ме поканија и некако се поклопи работите и испадна многу симпатично, да. Кога знаеле, да. Баш така. Е, веќе кога сме кај венчалните фустани, имаш сите ние девојчињата, нели кога бевме мали замислувавме како би изгледал. Ти си го замисли својот? Го имаше замислено од претходно или? Да, го имам замислено и сега веќе ти кажам тебе на случка, прв пат ја кажувам вака, јавно. Баш ми е драго. Да, не сум ја споделила, мислам, не дека е нешто кој знаеш, ама мене ми значи. Уште пред неколку години случајно додека гледав на интернет, не знам како се најдов тогаш во венчаници да гледам, не ми беше до свадба тогаш, ама ете така некако ми се најдоа некои слики и ми се допадна на венчаница, тесна, значи ја следи линијата на телото. Добре. Доле малку пуштена, со ракави со како чипка, ма подебела, убава дискретна, но впечатлива на некој начин. И сега, откако се случи запросувањето, дечко ми, односно вереникот, ми вика, абе, јас гледав некој венчаници, викам, што има, викам, са ти да гледаш таму, гледај се ти од дела за тебе, што има сега ти венчаници да гледаш? Да. Ми вика, не знам, ми вика, ми текна, ти најдов една многу убава, мислам дека многу убава ќе ти стои. Добро. Ме праќа истата слика што јас ја зачував во телефон пред 3 години. Ете, дефинитивно сте биле еден за друг исто разлуствувате. И вака ја гледам, ја викам, не, викам, ме зезаш нешто, викам, ти си ги видал сликите кај мене во телефон, ми вика, не, зошто? И му кажувам, и онака баш симпатично, и сигурно сум дека некогаш на децата наши ќе раскажуваме таа случка. Да, баш убава случка, тоа е некаков знак, тоа е веќе дека размислувате исто и сакате исти работи. Да. Ајде, она досадното прашање, клише прашањето дека колку е важна љубовта во твојот живот, во смисла на тоа колку ти е битна како потпора на се што работиш. Ги работиш ли работите во твојата професија со малку повеќе елан и волја од кога ето си се најде себе си со човекот на твојот живот? Има ли разлика? Правиш ли разлика? Многу има разлика, сега дори сваќам дека има разлика. Не мислев дека има, но се забележувам самата дека во некои работи сум променета. Влијае многу, љубовта влијае во секој сегмент. Колку и да не сакаме да признаеме и колку и да негираме дека ако сме големи професионалци ништо не може нели да не спречи и така што е. И да се случува на приватен план нас нема да ни влијае. Во барем мала мера ќе ни влие. Значи, тоа е факт. Не знам, барем јас сум таква личност, чувствителна по природа. Може и да не изгледам наутро кога разговарам со гледачите, нели? Но сум, да. Пријателски настроена. Така да, мене ми влие многу и сакам да ми е се подредено во приватниот живот, за да бидам уште поуспешна и на професионално поле. Така е, колку што е можно, нели? Да, колку што е можно. Сега се случуваат секакви работи. Значи имаме негативни моменти, тажни моменти во приватниот живот, што сакале или не сакале ќе ни влијат. Значи сепак сме луѓе, како така и сите останати кои што работат професија која што не е нели на телевизија. Така е. Колку е важно твојата работа да ја работиш во смисла на тоа да ги чувствуваш луѓето како да се тука непосредно до тебе. Затоа што кога сум те гледала на телевизија, тоа изгледа многу пријателски. Еве напоменав и претходно, изгледа многу пријателски. Буквално мислам дека сите повозрасни госпоги те сакаат, те обожуваат, те чувствуваат како дел од нивната фамилија. Тоа е некако природно доаѓа или тоа е веројатно самата емисија, самиот концепт кој прави тоа? Па природно, јас сум таква во природа. Тие што ме знаат подолго и приватно знаат дека сум таква комуникативна, веднаш пријателски расположена. Сега ако видам дека некој нели малку се оградува, па јас малце ќе се оградам, но прва да започнам со таков однос не. А инаку тоа што си го забележала со гледачите, тоа е така затоа што со 90% од нив се знам лично. А на вистина? Да, добро. Дали дошле, дали дошле во телевизија да се запознаеме, да ни донесат подароци или пак некаде сме се сретнале. И сега јас ги познавам и по глас сите. Да, и да не се знам лично, одма по глас ги познавам, па знам и дека имаат, не знам, толку деца, внуци, па ќе ги подпрашам нешто. Мислам, баш како едно семејство големо. Така домакински, да, што треба. А кажи ми, ти се случува по, например, кога одиш, не знам, на пазарување, кога шеташ по градов, да луѓето ти приоѓаат како да те знаат 100 години, непосредно со тебе да се однесуваат. Да. Се случува тоа, не ли? Посебно по возрастните, затоа што
најголемиот дел од публиката ни е повозрасна. Тие си гледаат нели најмногу утринска, пензионерите кои што имаат повеќе слободно време или оние кои што во моментот нели не се на работа, така што на пазар, во продавница, на улица, си се гушкаме, па како си, па ти си ми како внука и така натаму, некои такви коментари. И верувам, многу ми е драго, значи срцето ми е исполнето. Кога ќе слушнам дека некој навистина така ме доживува. И не знам, мете, некогаш ако сменам некоја професија, како ќе ми биде, знам дека многу ќе ми фалат луѓето, затоа што навистина ги чувствувам баш така како мој близки. Кога спомена професија друга, што би работела ако не станеш новинарка? Што би можела да бидеш? Имаше некоја резервна варијанта за професија? Резервна варијанта не, ама како поминуваат годините и со тоа што многу луѓе сум сретнала, сум запознала со работата, многу теми сме отвориле и сме ги работеле. Некако имам чувство дека многу одлично би се снашла во работа поврзана со деца. Не знам точно што, но мислам дека одлично ќе се снајдам, затоа што пред се сум голем дечар и многу ги сакам. А и може нешто и со животни, со кучиња исто така. И сино ми кучо е дома, така да може нешто со тоа поврзано, ама нешто баш конкретно. Професија немам. А што не би можела никогаш да работиш? Нели се разбирува, не е навреда за тие што ја работат? Не, таман работа. Значи, секој човек си е предудреден за нешто и за нешто не го бива. Јас мислам дека никогаш не можам да бидам нешто што е поврзано со медицина или дел од медицински персонал, затоа што јас како прво ќе се несвестам ако видам крв. Значи, тоа сигурно не би го работела. Со политика не би се занимавала, тоа го кажавме. Па друго не знам, во моментов не можам да се сетам, ете тие две професии нека бидат. Што ти смета во последно време? Ајде, спомнавме се што е исполитизирано, политиката на сите медиуми, само за политика проскор. Која би можела нешто да промени? Што би променила во моментов? Би променила во моментот. Секако мислиш треба да говориш да има мир во светот. Да, да има мир во светот, да бидат сите среќни и весели. Не, тоа се стои, дека сакам да имам мир во светот и да бидат сите среќни и весели. И овој одговор ќе биде поврзан со политиката и ќе се надоврзам со она што го зборувавме пред официјално да ја започнеме емисијата. Добро. Ми пречи што сите буквално, посебно млади, се преокупирани со политика. Која и социјална мрежа да ја отворам, значи сите статуси, сите објави се поврзани со политика. Јас веќе не можам да прочитам нешто, не знам, убаво некој да каже дека добил подарок или подарил нешто или заминал на некое место, си поминал убаво, се дружел, видел некои пријатели што не ги видел одамна. Значи се е поврзано со политика. Мене тоа страшно ми смета и ги чувствувам луѓето дека се толку некако во некоја стега, немаме веќе кислород. Значи буквално немаме кислород и мислам дека не живееме тука, туку дека преживуваме. Тоа страшно ми смета. Така, ни фали малку повеќе простор за музика, култура, Много. Забава, значи мислам дека на луѓето е музика. Им недостасува некој простор онака за релаксирање. Да. Се сеќаваш, ајде те вратам малце во детството, првата твоја прочитана книга? Леле, па не знам, Зоки Поки или Касни Порасни, не знам кои беа првите. Добро, дали кога беше мала, правеше споменари, оние што ги правевме, ти текнува, одговори ги прашањата. Такви не, ама леле, како бе подседи сега, си водев дневник. А да, тоа беше хит. Верувај, пред некое време го најдов, мене ми беше срам што го читав. Така седам, викам, леле, само никој да не види што сум пишувала. Ама добро, детски години, тинеджерски години, па првата љубов, па каде сум го видела, си викам, леле, какви работи сум запишувала, што ми било важно. Значи, една секунда поминал пред мене, јас тоа сум го запишувала, помина, беше вака облечен, не знам што. Мислам да такви ситници детали, значи, да, детска пошта, миризливи салфетки, такви некои работи. Така, тоа беше нашето детство, затоа што сме тука некаде. Им завидуваш на денешниве деца, што може би се малку поинтелигентни од нас во однос на компјутеризација, нели се е компјутеризирано, не пишуваат споменари. Не. Сега пишуваат на таблет, им завидуваш? Не. Воопшто, мене ми е жал за нив, што не го живеат нашето детство, што не играат надвор повеќе со своите врсници. Туку постојано се дома, на телефоните, на таблетите, значи, како што кажа, се е поврзано со компјутери и така се дружат преку социјалните мрежи. Јас мислам дека децава ќе заборават да зборат. Така е. Значи, те не зборуваат веќе, не разменуваат зборови како јас и ти сега, туку се е тоа... напишана форма и мислам дека ќе почнат да се надпреваруваат кој побрзо ќе куца на компјутер. За жал. За жал. Имаат некои други дисциплини. Ако ние игравме еластик и школка, сега оди нешто друго. Друго се надпреваруваат.
Ајде вистинско време да се дружиме пак со Replay Band, нели? Пиеш винце вака приватно, кој излегуваш? Па да, бело винце, црвено винце, зимно време, знам да се напијам една чашка, две, зависи. Сакам убаво вино, убаво друштво. Значи сме те погодиле. Да, да, да. Момци, вие сте наред. Ајде да уживаме. Ајде. Za tebi zdravo do, i ti sonce milo zlatno. Za te ptico i ponesi, pesa nova, maka stara. Igraj o rokaš i snaga, oj ti mome milo drago. Pušti kolsi, da te dragi nosi. Igraj o rokaš i snaga, oj ti mome milo drago. Pušti kolsi, da te dragi nosi. Zapej, zapej, bistra vodo, izmi duša, majčin kamen. Zapej, ptico, i ponesi, pesna nova, maka stara. Igraj, joro, krši snaga, oj ti mome, milo drago. Pušti kolsi, da te dragi nosi. Igraj o rokaš i snaga, oj ti mome milo drago. Pušti kolsi, da te dragi nosi. Ветерни палеци. Да, тоа сакам да го прашам Никола, дали е во чест на мене и на Милена со косите? Да, да. Па секако нормално. Ви благодариме. Сите дами со долги коси. Ви благодарам момци и ви благодариме, на вистина убаво звучи. Одлично. Да. Имаш некој интервју кое што сакаш да го направиш, онака животно интервју за кое што сонуваш, некој лик не мора да е само од Македонија. Кога што би сакал да биде гостин? Уф, па што знам, иве ќе споменам Доналд Трамп. Да, Доналд Трамп, зошто да не, интересен лик во секој случај. Така, така. Не би одела толку далеку, иве ќе се задржам на, затоа што да речеме
повеќето од кај нас, веќе ми биле гости, сум имала можност да разговарам со нив. Не знам и тоа зошто се сетив на мојата омилена писателка која што е од Србија, Јелена Бачич Алимпич. А, да, имена ми е една омилените. Таа ми е омилена писателка. Имавме можност да се видиме на промоцијата тука, беше кај нас во студио, но само многу на кратко. Немав можност баш онака интервју како што сакам. Ете, не знам, таа прва ми дојде на ум, баш би сакала со неа да разменам искуство и од друга причина што и таа е водителка. Да. Ке можам така многу да научам, затоа што уште кога бев мала ги гледав незините емисии, така баш ми е еден убав пример за жена, водителка, писателка и така. Значи ти дефинитивно го сакаш романтичниот момент во книгите. Да, многу. Толку сум плачала на незините книги, што и кога и го кажав тоа, ми дојдоа солзи на очите и таа ми вика, Леле, немој сега да се расплачеш. И вика, мама, не можам кога ќе се сетам на книгите, зашто некои од нив и повеќе пати ги имам прочитано и така некако ми се врежани толку во главата и ми текнува на тие моменти и така некако сентиментално делувам. Така треба, така типа тоа е поентата, веројатно. Кога би бирала во период на минатиот или нови век, во кој период би сакала да живееш, например? Дали си ретро стајл, тоа сакам да бражам? Знаеш, ако имаете таков минат живот, да, да се направи. Знаеш што сум била? Сигурно сум била од оние со големи фустани, што живееле во замоци. Аха, така добро. Се замислувам и не знам зашто, кога гледам некои такви филмови, многу ми убаво. Аха. И се викам, ја сигурно, ако има некој таков минат живот, сум била грофица. Во ова време, грофица, нешто такво. Си била и те личи да ти кажам, не е ни чудо. Да. Сигурно те личи. Кажи ми, Улица Македонија емисија за се она што добро излегува од Македонија. Низ нашата улица Македонија помина најразлични профили на гости, на професии. Но секогаш моите гости ги прашувам дали сака да шетаат низ вистинската улица Македонија. Ти си од Скопје, родена си во Скопје. Да. Шеташ низ улица Македонија? Шеташе низ улица Македонија? Ја имаш во дело твоето детство, твоето младо си, уште си млада, но па, тинеджерство, да наречам. Да, улица Македонија баш на вистина ја сакам и сите кафулиња што се ноѓа таму многу ми се убави и пријатни и често ги посетувам. Сега во последно време може би и не толку, но едно време баш на вистина бев стационирана во кафе Плей и таму бев секој ден. Но и другите ми се допаѓаат на вистина и не знам, така едно убаво чувство ми буди, посебно кога е убаво топло пролетно време. И раздвиженост голема, луѓето повеќе се насмејани, зимното време не го сакам. Да. Никаде, не само на улица Македонија. Јануари сум родена, зимско дете, а зима не сакам да смислам. Значи, добро, баш сум значи сега следи убав период за да, тебе. Да, да. Како и да е, секако ти следи убав период и на приватен план. Ми почна 2017 година. Мислам дека имам една фотографија со твоите родители и со твојот брат, мислам. Ете, некако да почнам темата, односно малце да се навратам на темата семејство. Тоа се мама, тато и бато. Ова, знаеш, ова е баш на денот кога брат ми се венчаше во црква. Аха, добро. Да, баш тој момент, леле, како сум насмејана тука пристрекна. Многу сум стрекна. Да, убави моменти. Мислам, семејството, како и на сите, така и на мене, е најважно нешто. Нели е... Па да, можам да кажам дека сум и така сум воспитана со сите оние морални семени вредности кои што и јас мислам дека ќе ги негувам кога ќе си оформам свое семејство. Што не значи дека нели сум со стереотипи точно, и така натаму, да, но сакам да си го задржам она до некаде традиционално македонско семејство затоа што мислам дека тука лежат вистинските вредности. Така и така треба да биде и некако се сложувам со тебе во секој дел, да. Не испадам сега досана, да, така е. Ми прати фотографија и од маратонот, спортски тип си, сакаш да спортуваш, затоа што изгледаш многу лейди, многу си дама, дали и приватно спортуваш? Да, ова е маратон хуманитарен беше за лицата со ретки болести. Сакам да спортувам, тоа го правам повеќе кога е топло, затоа што сакам повеќе да трчам на кеј и да возам велосипед, тоа ми е баш на пасија. Браво.
А зимскиот период ми е многу тежок, затоа што буквално ме мрзи од дома да излезам, во теретана ми е многу досадно и последен месец се откажувам. Ама гледам да најдам некој начин, барем колку толку да имам физичка активност, но ќе кажам, пола година сум ептен активна, пола година сум баш... А тајната на твојот изглед како се должи, ако не вежбаш доволно? Да. Веројатно гладуваш или? Не, не гладувам воопшто. Ќе седнем еден ден, цел ден со мене да го поминеш. Добро. И појадок и ручек и вечера, па ќе видиш дали гладувам. А веројатно генетика. Ете виде и моето семејство, и брат ми, и татко ми, мајка ми, така. Сите се слабички, немам и од поширокото семејство некој со прекомерна телесна тежина. Внимавам што јадам од типот да не јадам многу мрсна храна. Значи јадам често, ама мене ќе ме видиш повеќе да јадам овошје, зеленчук, некоја храна што не е толку индустријски преработена. Значи не си голема гурманка која станува збор за македонските специјалитети, а? Па пред нова година и за празниците. Да, не можеш да издржиш. Да, да, тој период излегувам од сите рамки на добро однесување и добро јадење. Ако не би живеела во Македонија, каде би живеела, Миленче? Каде би живеела? Па, која ти е онака земја? Би живеела или во Хрватска, или во Шпанија, или во Бразил. Се сака она море, сака убаво, да, да, плажи се, си сака. Се, да, во Хрватска и во Шпанија сум била, Бразил уште не сум го посетила, се надавам дека следна дестинација ќе ми биде тоа. Да видам, па може нема да ми се допаѓа, не знам. Ова така некоја замисла си имам дека ќе ми се допадне. Ќе видиме. Добро. Навистина ми е драго што прошетам низ улица Македонија. Ми ја донесе целата позитивна енергија на овој свет. Ваш ми е драго моја. Да, таква си и наутро, таква си кога не те има пред камерите, така да ми е драго што воопшто не си фейк лик од она што го гледаме на телевизиите. Милена, ти посакувам многу убави изданија на твојата емисија, ти посакувам и нови проекти, се разбира. Ти посакувам твојата свадба да биде онаква како што си ја замислуваше од кога беше мала. Убава ќе бидеш, сигурна сум, во тоа не се ни сомневам. И ти посакувам здравје и проширување на семејството. Многу ти благодарам, навистина ми значат овие зборови затоа што се забележува дека се од срце и дека се искрени. Истото ти го посакувам и јас, и дупло, и повеќе од тоа. И многу ми е драго што ти бев гостинка, па се надевам ќе се видиме повторно. Дали тука, дали на некое друго место, се едно. Сигурно, сигурно ќе се видиме. Драги мои, тоа беше се од ова издание на улица Македонија. Нас ни преостанува само да ви посакаме да ширите многу љубов, да има позитивна енергија, да го сакате најблискиот до вас, па и сите останати, и да гледате се разбира улица Македонија. Ве сакам и завршуваме онака како што и започнавме. Милена нема да пее, ке пеат три плейбенд, повторно некој македонски кап. Уживете. Нашата света куќа, нашето лище, тука си пъхме срекни и тука си растъхме. И нашето дрво расте на старото скришно место, кај што се любевме. И наеднаш ќе сгасне, и летото ќе се смири, како ќе засвири. За една судбина, оној што се му љуби, мора да губи, туѓа си безкрајно. За една судбина, оној што се му љуби, мора да губи, туѓа си безкрајно.
ono što svega moći će li deo same, ono što svega plače večno kje taguva. Isplači se svega mila, isplači se taka sama na mojte ramena. И наедно ще ка сгасне, и летото ка се смири, кавал ка засири. За една судбина, оно што само люби, мора да губи, твоя си безкрайно. Subina, ono što silno ljubi, mora da gubi, tu ja si bezkrajno. Ono što silno ljubi, mora da gubi, tu ja si bezkrajno.